Улогата на обвинетите во случајот организатори на 27 април, Милијана Кијаски и Спиро Ристовски, била да ги организираат протестите за заедничка Македонија, додека улогата на обвинетиот Владимир Атанасовски била да укаже поддршка со акти на насилство и да се спречи изборот на председател на собранието. Рече обвинителката Рускоска во завршните зборови за овој случај, како што вели таа, поранешниот председател на собранието Трајко Велјановски, кој исто така е обвинет, имал задача по секоја цена да го спречи изборот на нов председател на собранието на 27 април 2017 година. Обвинетите Никола Груевски, сега недостапен органите на прогон, Трајко Велјановски, Милејана Киевски, Спиро Ристовски, Владимир Атанасовски и Никола Бошковски, сега недостапен органите на прогон, изготвиле план со намера да го загрозат уставниот поредок и безбедноста на Република Македонија, со акти на насилство да оневозможат прямо предавање на власта на ново формираното парламентарно мнозинство, организирале протести кои материјално ги помагале, постојано го намалувале бројот на полициски службеници ангажирани за обезбедување на протестите и на собранието, во кој ги вклучиле патриотските здруженија, презеле мерки да се отстранат пречките, за да се овозможи непречен влез на масата народ во собранието на Република Македонија во Скопје, ангажирале лица за вршење насилство. Изјавата на сведокот Стефан Младеновски, каде тој истакнува дека нинџа во кафулето Аристократ ги информирал дека доколку се избере влада, народот ќе влезе во собранието, според обвинителката Рускоска, го потврдува и обвинетиот Атанасовски, поранешен директор на УБК, кој во својата одбрана вели дека го брифирал министерот Агим Нухиу дека може да дојде до насилно влегување во собранието. Одбраната во еден момент на денешното рочиште го прекина излагањето на завршните зборови на Рускоска, побараа да се прекине бидејќи биле направени измени. Дали јас добив збор? Дали јас добив? Нотирајте дека не ми давате збор и барам процесно да се... Колега Наков, расправата се снима и се што збори судијата влегува во записник... Благодарам, судија. Судењето за организаторите на 27 април е во фаза на завршни зборови. Во текот на овој судски процес во кривичниот суд во својство на сведоци беа сослушани стотици лица од разни профили.